Нова влада поброен кабинет и закон за редуцирање на многуте регулаторни тела со директор и шофер. Вака може да се поедностават мотивите за новиот закон. Во обезбедување на двотретинското мнозинство, мандатарот изведе политички маневр, со ДУИ обезбедувајќи 88 гласови. Борбата против дуизација засега е трансформирана во политика на партиска кохабитација. Во овој издание на тренинг разговарам со университетскиот професор од правниот факултет, Драган Гоцевски. Професоре, како ги оценувате овие нови законски решенија околу реорганизација на владата? Првата оценка што мора да ја кажеме е дека техниката преку која се носи, начинот како е донесен е многу избрзан и остава многу отворени прашања зошто системски закон кој се носи со двотретинско мнозинство, еден од малкуте закони кои согласно уставот бараат двотретинско мнозинство, се донесе речиси преку ноќ. Од поднесување на предлог за законот од страна на еден подносител, еден пратеник, до усвојување на предлогот, до формирање, односно конституирање на матично тело кое треба да го разгледа и тоа да се изјасни, за истиот ден вечерта после полнок околу 2:30 да се донесе истиот. Многу брго. Без влада, без јавна консултација, без НР, без дискусија по тоа прашање. Тоа отвара многу прашање. Зошто толку многу се брза? Сметам дека еден оваков закон бара малку повеќе внимание и малку повеќе дискусија. Дали со овие измени може да се очекува поефикасно функционирање на органите на управување? Измените сами по себе не кажуваат ништо. Затоа што суштински не навлегуваме ние во некои нови надлежности или нова техника или нов начин на работа. Иновација нема. Станува збор само за реорганизација на системот. Односно, еден облик на управна организација се трансформира во друг. Имаме неколку самостојни органи на управата кои се укинати, имаме сите инспекторати и се изземени од надлежноста на овој закон, за тоа може искоментираме малку подоцна. Имаме една управна организација, Геодетскиот завод, Завод за геодетски работи, кој се трансформира, односно станува дел од надлежноста на ново министерство. Една стручна служба на владата, Секретаријатот за европски прашања, се трансформира и станува министерство. Така да, еден за еден, може би нови институции има малку, една, две или три. Некои се укинати. Исто мал број. Оно што го добиваме е само нов назив и нови министерства. Со горе-доле истите надлежности. Со можеби некоја иновација. Суштински, од овој закон не можеме да процениме дали поефикасно ќе се работи. Особено знаејќи дека ефикасноста се мери како равенка. Таа е математичка. Колку единици инпут внесувате, за која единица време да добиете една единица output. Од 16 министерства се имаме 20 министерства горе-доле да го прават тоа што и претходно го правеле 16 плюс стручна служба на влада. Со новата реорганизација сега ќе имаме 4 министерства повеќе, дури повеќе и од владата во Германија, Франција, Грција, Бугарија. Какви би можеле да бидат или какви ќе бидат финансиските импликации врз буџетот? Се тоа зависи од бројот на мерки и програми кои што ќе ги воведат, кои сака да ги спроведат. И уште еден аспект, околу фиксните расходи, тоа е колка број на вработени ќе имаат. Затоа што сега, според преводните одредби на предлог закона, што е сега веќе новиот закон што е донесен, само разбираме дека ќе ги преземаат постојните вработени. Цели сектори ќе се трансферираат од труд и социјална политика, ќе отиде труд во економија, Завода за геодетски работи ќе отидат во новото Министерство за геодетски истражување, рударство и така натаму. Така да, у првиот бран, на вистина е многу тешко да видиме што точно ќе се случи. Моја процена е дека веројатно ќе изразат потреба од нови раководни кадри, нови раководители на сектори и оделенија, за да може да се етаблираат новите министерства такви какви што се. Што значи дека ќе биде потреба од нови вработувања? Нови вработувања. Нови унапредувања или и нови вработувања. Моја проценка е дека тоа ќе се случи у првиот бран. Не верувам дека само со синтетичко превземање, такво, механичко превземање на цели сектори во новите институции, дека ќе застанат и ќе кажат, еве, сега доволно сме екипирани, сите на се одговараат. Мислам, барам тоа ми е скепсата. Иако е сето тоа многу тешко да се процени, да се види само од овој закон. Затоа што новите институции, било која институција што е фатена со трансформација,
ќе мора да донесе правилник за внатрешна организација, правилник за систематизација на работни места, нови планови за работа. Системот на архивирање мора да им се воспостави со нови кодови, со нови бројки, деловодниците внатре мора да се согласат. Колку би трајал тој процес на систематизација и трансформација на органите на управување? Роковите се веќе зададени во законот и се спомнуваат два рока, 5 и 6 месеци. Така да ако успеат се да завршат така како што е предвидено, тоа е за 6 месеци од сега, треба да се и правно етаблирани и конституирани. Макар да и тука има одредени куриозитети, кои што не се на оперативно ниво не се проблематични, туку чисто се ете, едно љубопитство. Например, зошто во преземањето на работите од надлежност на Министерството за информатичко општество администрација, неговите работи сега ќе ги убавува Министерот за дигитална трансформација, додека не се конституира Министерството за јавна администрација. А зошто не е обратно? Кога би очекувале, затоа што тоа Министерство ќе дава согласности на новите акти за систематизација на сите други органи на управа. Зошто не е Министерот за јавна администрација наследник на Министерството за информатичко општество администрација, а дигитална трансформација да треба да се доконституира. Туку обратно, така да. Ето, тоа се некои куриозитети, не знам. Иако мора да признаеме дека одредени решенија им се рационални и се и препораки, не од сега, туку и од поодамна. Например, трудот е економска категорија. Да, Северна Македонија беше дел од труд и социјална политика, затоа што со децени имавме многу висока стапка на невработеност, прашање на стечајци и предпоставам дека ради пристапност или некаква кохерентното носење на политики, вработувања, социјална парична помош, парични трансфери, пензиско-инвалидско осигурување, ради тие причини дека труд и социјална политика беа еден ресор, иако секаде трудот е економска категорија. Дали со законските измени јасно се дефинираат типологиите на институциите кои што функционираат во моментов и кои што треба да функционираат со усвојувањето на овој закон? Па некоја драматична промена од предходниот закон во поглед на начинот како се дефинирани нема. Стануваме на исто. Само се укинат институтите и заводите како организацијски облик. Стануваме на исто. Колку што беа јасни од 2000-та до сега, толку се и сега. Државата е заробена од партизирана и неефикасна администрација. Каде го гледате решението и зошто мерит системот е нефункционален? Настана како резултат на клиентелизам, затоа што клиентелистичкиот начин на работување е многу ефективен. И во услови на неизвестност, на редкост на понуда на труд, едно од гаранциите што ги даваше работувањето во јавниот сектор беше сигурни социјални придонеси, сигурна можност за кредит. Тоа му даваше атрактивност на јавниот сектор како место за вработување. Така да клиентелистички настана. Оно што сега ќе се соочиме е дефицит на луѓе кои воопшто ќе сакаат, на квалитетни мотивирани ентузијасти кои воопшто ќе сакаат да влезат во администрација, затоа што наназад последниве 4-5 години се поголем број од местата се пополнуваат по пап на јавен оглас преку кој на кои се јавуваат веќе вработени во јавниот сектор, кои сакаат од една во друга институција неколку скали погоре да преминат. Нови луѓе, свежи, ентузијасти, мотивирани се поретко наоѓаме. Дури што повеќе од 2017 почна, односно е констатирано и станува веќе се помалигно е губењето на кадри. Во јавниот сектор има околу 1370 институции, вклучително министерства, во кои активно се вработени 128.879 луѓе. Бројката стигнува до околу 160.000 со оние кои се вработени на договор на дело. Според изборната програма промени 1198 на ВМРО-ДПМНЕ, новата влада треба да укине над 130 државни институции за да го исполни ветувањето. Дали власта всушност ќе биде сервис, односно институциите ќе бидат сервис на граѓаните, или и натаму ќе се соочиме со неефикасна администрација? Навистина е тешко тоа да се прогнозира од оваа гледна точка, затоа што барем од почеток имаме власт која и без влада носи многу сериозни одлуки без никаква отчет, без никаква транспарентност. Така да е многу тешко да без увид во некакви конкретни материјали што точно ќе преземат, многу е тешко да знаеме што ќе се случи.
Дали ќе бидат продуктивни зависи од агилноста и посветеноста на самите носители на јавни функции, колку они како партии помеѓу себе ќе бидат кохерентни во носењето на политики и желбата, интенцијата истите да се спроведуваат. Доколку се посветени, може би ќе има и ефект и ќе имаме некакви резултати. Посакувани, секако. Доколку не се, доколку им се појават одредени предизвиски пречки, затоа што оваа држава, они не се прва власт, која сега доаѓа на власт. 30 години државност има држава и сите се соочувале со одредени неочекувани работи, не се снашна најдобро. Така да навистина е многу тешко да дадам цврста, јасна квалификација, дали ќе имаме неуспешна влада во потполност, дали ќе остане партизирана администрацијата, кадри се помалку има во државата, па и за јавниот сектор квалитетни кадри има се помалку. Ќе има потешкотија и да ги најдат и да ги привлечат и да ги задржат. А треба да видиме понатаму од нивната посветеност што точно ќе работат, за да знаеме дали ќе има некакви мерки кои не се посакувани, затоа што гледаме веќе дека со меѓународната заедница не се на најтоплите односи, да речеме дека еве надежите се дека тоа малку ќе омекне. Околу укрнувањето на институции, да, се согласувам дека треба да има редукција на бројот на институции. Меѓутоа и тоа мора да се направи со некаква функционална анализа. Колка обемна работа имаат, колку вработени имаат, дали постои превработеност, дали постои воопшто изличност од некои институции, но и тоа сакаме да го видиме из некаква анализа. А да не биде интуитивен одговор, да полижам прсти, да го дигнам во воздух, вака дува, така дува, многу е несериозно да кажам такви квалификации. Видите дека е потребно редуцирање на институциите, ако е така, колку реално треба да изнесува бројот на административци? Бројот на вработени или бројот на институции? Тоа се две прашања. Бројот на вработени. Бројот на вработени. Ако велите дека бројот на институции е преголем? Бројот на институции е голем. Меѓутоа не е преголем. Затоа што ние имаме една од помалите администрации во регионот. Ако гледаме бројот на вработени во однос на вкупната вработеност, не е толку голем. Проблемот е што не е продуктивна. Дури и со тој број на вработени не продуцира доволно за да може да се го оправда бројот. Не е продуктивна. Не ги задоволува услугите со таа динамика, со таа брзина и тој квалитет кој што на граѓаните би им бил задоволителен за да добиваме попозитивни оценки. Барем од меѓународните надворешни евалуации од Сигма и Европска комисија, да ви добиваме попозитивни оценки, треба да демонстрираме поголема продуктивност. Напорите околу дигиталната трансформација, гледаме дека веќе подолг период се ветување, меѓутоа дисперзираниот пристап во дигитализирањето на јавните услуги резултира да некои институции, додека има агилен директор или министер на чело на ресорот, имаме некакви предвижувања, кога тој ќе се замине, тој процес запира, се губи, регресира, не оди никаде. Бројот на вработени сметаме дека може да се намали. На ниво на органи на државна управа, ова што сега ќе ги имаме 20-те министерства, плюс една стручна служба во влада, плюс СОЗР, плюс секретаријат за законодавство, значи секретаријат за генерален секретаријат на влада, плюс сите управи бироа, плюс инспекторатите, доколку не ги реформираат и нив набргу, а имам скепса дека може би тоа брзо ќе се случи. Проценка е дека 12 до 13 илјади луѓе може да работат таму. У некоја зголемена подарежлива проценка и 14 илјади. Моменталната бројка од 15.900 е неоправдана. Не е оправдана. Благодарам за изводното време и разговорот. Секој добро.